Од година на година бројот на оние кои сакаат да зимуваат се зголемува. Штипјани сакаат да скијаат, најмногу ги посетуваат атрактивните туристички зимски дестинации во соседството. Опаѓањето на снежната покривка во туристичките центри во околината на Македонија, како што е во Банско, Бугарија, Копаоник и Златибор, интересот на нашите сограѓани секако дека расте од година на година, се повеќе и повеќе ги користат викенд турите за да отидат до најблиските туристички зимско рекреативни центри и да си ги задоволат своите потреби во делот на скијањето или во прошетката по снежните падини на планината Пирин. Имавме и оваа година, како и претходните години, некаде околу 50-тина ученици кои беа скијачи, полускијачи и нескијачи, со тенденција да станат нескијачите скијачи, и отидовме исто заедно со двајца инструктори, Сашко Богатинов и Трајче Филипов, бевме во Банско, во Зимско рекреативниот центар Банско, и мислам дека децата беа презадоволни и се вративме пред неколку дена. Оваа година зимската сезона поради помалиот снег ќе биде послаба, но секако февруари месец ќе се користи за скијање. Снегот си го направи своето, се уште, значи, имаме туристи кои се во блиските туристички центри, како што реков, Банско, Боровец. Имаме мал број на туристи и на Златибор и Копаоник. Така да, се додека има снег, се до тогаш и ќе имаме туристи. Инаку, покрај скијањето во зимските туристички центри во соседството, посетени се и нашите. Скијачи од Штип одат на Пониква, во Маврово, а секако и на Попова шапка.